Ако не ја научивме поуката, што вика еден, и Господ казнува. Оти човек, ако не знае самиот што сака, ако не може да прецени помеѓу добар и лош човек, помеѓу добра и лоша партија, тогаш тој човек ќе настрада. А тоа е, засега страда цела нација, затоа што одредена група на луѓе гласаат упорно за овие криминални структури, што направија најголемо зло во Македонија. Затоа сакам и да ги повикам медиумите. Денес, не утре, да се свестите. Да почнете да работите за доброто на Македонија и народот, за да ја спасиме оваа држава. Џабе ќе ви бидат сите пари, џабе ќе ви бидат сите врски, бидејќи гледаме, народот гледа кого форсирате. Па во вашите медиуми не престанавте дали опозицијската партија форсирате, дали на владеачката партија, како не ви е срам? Земете, отворете се, работете за доброто на Македонија и народот и почнете еднаш за секогаш да ја кажувате вистината. И борете се и вие. Барајте од овие криминални структури да менуваат закони, да инвестираат во стопанството, да градиме фирми и фабрики.